Големиот муслимански празник Курбан Бајрам денеска ги собра верниците на првата утринска молитва. Во Беровската џамија дојдоа верниците кои со молитва се приближуваат кон Семоќниот Бог, славејќи го празникот кој во себе ги споил сите принципи на исламот: хуманизам, хармонија во меѓучовечките односи и стремежот за мир и благосостојба. Првиот ден од празникот се изведува молитвата за Бајрам намаз, со која ние верниците бараме милост од Аллах. Карактеристично за овој празник е пренесувањето жртва и курбанот има една таква символика, символика на приближување кон Семоќниот Бога. Курбан Бајрам е познат како празник на жртвата и по традиција на овој ден се колат овци, а од месото се дава и на сиромасите. Оние кои жртвувале животно или оние кои принеле жртва, потоа раздаваат од месото на сиромашните, на соседите и на роднините. На овој ден се кронисува, значи, хаджилукот на аџиите кои отишле да се поклонат во светата Ќаба во Мека. Курбан Бајрам секогаш паѓа на исти ден според исламскиот календар. Верниците се подготвуваат за овој ден, а касапите имаат полни раце работа. Среќен празник Курбан Бајрам и Курбан Бајрам намаз нека биде прифатен од страна на Аллах Џелешану на сите муслимани во целиот свет. За мене Курбан Бајрам значи доближување до Севишниот Аллах Џелешану. Значи, курбанот, значи, се коле, значи, кој си е, значи, ветен за курбан да си даде, не е морално, али ако го имаш да го купиш, ако ти останува, да не делиш од устата, значи, да го дадеш за курбане, тоа, значи, можеш да купиш. И поздравувам сите наши муслимани од Балкана, им честитам Курбан Бајрам од цел наш Балкан. Курбан Бајрам трае 4 дена, се прославува 70 дена по првиот Бајрам во годината, Фитр Бајрам, кој го одбележува денот кога е комплетиран Светиот Куран.